Бочварски е против повисоки пензии за пензионерите, рекоа денес на пресконференција од штипскиот огранок на ВМРО-ДПМНЕ. Додека пред неколку дена кандидатот за градоначалник на Штип од СДС на пресконференција се фалеше за тоа кои локални проекти ќе ги направи, денес на седница на Собранието на Република Македонија, истиот тој актуелен пратеник Благој Бочварски гласаше против покачување на пензиите на пензионерите. Полека, но сигурно почнува да се поставува прашањето кој беше за живот во Македонија. Дали ВМРО-ДПМНЕ, која го предложи законот за покачување на пензиите за 5%, или СДСМ, поточно СДС, кој што гласаше против тој закон? Пензиите ги обезбеди СДСМ со ребалансот на буџетот, а не ДПМНЕ со демагогија, возврати во писмена реакција прозваниот Благој Бочварски. ВМРО-ДПМНЕ неуспешно се обидува со лажни вести да шири манипулации помеѓу граѓаните. Претходната влада, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, при носење на буџетот за 2017 година немала предвидено никакво покачување на пензиите. Со ребалансот на буџетот за 2017 година, ова парламентарно мнозинство и актуелната влада обезбедија средства за усогласување и исплата на пензиите до крајот на 2017 година. СДСМ за една година ќе ги зголеми пензиите за 2160 денари. Во 2016 година пензионерите еднократно добија 630 денари. Стои во реакцијата на пратеникот Благој Бочварски.